24-годишниот Стојанче Стефанов е 62-та жртва од пожарот во Кочани. Се лекуваше на Военно-медицинската академија во Белград, од каде што информираа дека денеска предпладне им подлегнал на повредите. Пациентот бил во критична состојба уште од почетокот, а на лекување во Белград бил испратен на 16 март. Пациентот, како што информираат докторите, имал 27% изгореници и повреди од вдишување чад. Станува збор за пациент со 27% зафатеност со изгореници и сериозни повреди од вдишување на чад. Во ВМА е опериран на 4 април и е поставен на ЕКМО апарат. Се извинувам. Но заради сериозноста на повредите, тој поголем дел од хоспитализацијата беше нестабилен и во тешка општа состојба. На крај сакам уште еднаш да изразам најдлабоко сочувство до фамилијата и до сите засегнати од трагедијата во Кочани. Сериозни биле повредите на дишните патишта на пациентот Стојанче Стефанов од Кочани. Влошувањето на неговата состојба е поради сериозните опекотини на дишните патишта, вели професор доктор Андријан Карталов. Повредите биле комбинирани, изгореници од втор степен, но и сериозни опекотини на дишните патишта. Уште од самиот старт пациентот бил во критична состојба на механичка вентилација, за да, нели, повлошувањето на неговата состојба, 12 дена пациентот бил поставен на екстракорпорална мембранска оксигенација. Влошувањето настапува во раните сати, пациентот им подлегнува на повредите некаде околу 11 часот денес. 11:15. Да, 11:15. Пожарот во дискотеката Пулс во Кочани избувна рано наутро на 16 март. Во трагедијата, животот го загубија 62 лица, а близу 200 беа повредени. Во странство се 45 пациенти, уште двајца пациенти кои се во тешка состојба и се лекуваат во странство, но за сега се стабилни.